програми комунален отпад одлага во просек едно македонско семејство. Само минатата година на територијата на земјава беа собрани 700.000 тони комунален отпад, кои за жал се одлагаат на нестандардни депонии. Нашата земја се уште нема воспоставен интегриран систем за одлагање на отпадот, што не подразбира само негово одстанување од очите на јавноста, туку и селектирање, рециклирање, преработка и така натака. Ова е особено важно прашање за Охридскиот регион и препораките на ОНЕСКО. Согласно препораките, една од најклучните е затворање на депонијата на Буково. Последниот камион со комунален отпад требаше да биде одложен на 31 декември, но тоа не се случи. Токму затоа во нашата емисија Прашалник денес ќе разговараме на оваа тема. Наши ваш гостин е Ана Карамфилова од секторот за управување со отпад при Министерството за животна средина. Добре дојдовте, Карамфилова, во емисијата Прашалник. Ви благодариме што одвоивте време да бидете наш гостин. Добро утро, благодарам на поканата. Прво би сакала да ве запрашаме во однос на она што е најактуелно за овој регион, а тоа беше изградбата на регионалната депонија, која што требаше да се гради во Годивје. Дебарца ја доби битката, протести, референдум и така натака, депонијата не се изгради. Рековте, ке се од Министерството најави дека ќе се бара нова локација. До каде е таа постапка? Па, постапката се продолжи да тече. Ние не се откажавме нели од формирањето на овие регионални системи за управување со отпад. Одредени региони имаме поголем напредок, да речам, во државата, меѓутоа за југозападниот регион, каде што спаѓа нели и вашата општина, се направи една нова студија во 2019 година преку Европска банка за обнова и развој, затоа што моравме да ги преанализираме сите подготвени документи. Прво, не само од причина што имавме отпор кај населението, ние верувавме дека тој проект и таа локација е добра и дека ќе служи на сите граѓани на овој југозападниот планински регион. Меѓутоа, бидејќи преку ИПА-3 програмата, проектите кои што треба да се финансираат како грант проекти, значи 85% грант средства од Европската унија, 15% средства од владата на Република Северна Македонија, не ги добивме тие средства и моравме да најдеме начин како да го исфинансираме овој систем на најекономичен начин, да ги задоволува стандардите за заштита на животната средина и здравјето на луѓето, но истовремено да биде и достапен, да можат граѓаните да ги платат сметките за овој систем кој што ќе го воспоставиме, зашто и тоа е многу важно, но овој систем треба да има некаква одржливост. Од тука, како што кажа, во 2019 се направи една нова студија и се направи нови анализи за можности да се утврдат можностите за финансирање на овој систем. И се покажа дека заради економијата на обен, заради поевтините сметки кои би требало да ги платят граѓаните за соодветно управување со отпад, не на начин како што досега се врши, е најдобро да се спојат регионите. Тоа веќе се покажа како добра практика и успешен проект со спојување на североисточниот и источниот плански регион и општината Свети Николе. И ние повторно ги анализиравме сите документи и сите необходни, значи, параметри за да можеме да го воспоставиме овој систем и се утврди дека најдоброто решение е спојување на два региона. Затоа што на тој начин, кога имате на една локација третирање на поголеми количини на отпад, добивате и подобри услови за работа, значи за чувување на животната средина, да можеме да инвестираме во современи технологии, да изградиме современи депонии, а и современо тоа граѓаните да не ги чини многу. Така да последната одлука на владата е дека ќе се пристапи кон спојување на југозападниот со Пелагонискиот плански регион, Бардарскиот со Југоисточниот плански регион. И на тој начин ќе бидат финансирани овие два система. Најпрво, веќе имаме одлука од владата дека ќе поднесеме барање до интернационалните, до одредени банки за да можеме да земеме кредит, бидејќи тука се работи за големи средства, но паралелно за да го намалуваме тој кредит и каматите нормално кои што ќе треба да се плаќаат, ќе ги користиме и расположливите програми кои ги имаме за да можеме да добиеме грант средства и со тие средства некако да го намалиме долгот.
Во секој случај, владата ја превзема обрската за воспоставување на овие системи, свесни дека самите општини не можат да си го дозволат тоа, едноставно немаат по своите буџети, ниту пак се мокни да можат да ги добијат овие кредити. И каде ќе биде локацијата? Се зборуваше за Битола дека може да биде локацијата за новата регионална депонија, но министерот за локална самоуправа кажа дека тој нема да се гради во Битола. Размислувате ли ја отприлика каде ќе биде таа локација? Локацијата во Мегленци ќе остане во Новаци, ќе остане како една од опциите, меѓутоа ќе се прави комплетно нова студија и секогаш студиите за оцена на влијание даваат можност и препорака, всушност е тоа да се изберат да се предложат неколку локации, очекуваме градоначалниците секој од свој аспект да предложи една локација, па потоа ќе ги анализираме и се разбира согласно тие сите критериуми кои што се вклучени во овие постапки за оцена на влијанието на одредена инсталација врз животната средина, затоа и се прават тие студии. Секако тоа согласно закон ќе се спроведат и јавни расправи за да можат граѓаните да се произнесат, научната фила да се произнесе и така натаму. Ќе се утврди финално локацијата каде ќе се гради регионалната депонија. Кога може да очекува регионот дека ќе добие една современа регионална депонија? Па тоа секако нема да биде утре. Добивањето на средствата е една постапка која што е така сложена, нормално дека кога барате грант ние треба да земаме 55 милиони евра заем за да можеме да ги изградиме овие системи. Тука е вклучен и Полошкиот планински регион. Значи за пет региони треба да се земат овие средства, од кои сметаме дека околу 38 милиона ќе ги намалиме, односно ќе ги добиеме како грант. Но сепак остатокот ќе треба да се врати, нели. Овие постапки траат долго, но јас верувам дека во рок од година дена ние ќе ги завршиме сите необходни плански документи, ќе успееме да ги обезбедиме средствата за да можеме понатаму да бараме инвеститори да почне да се гради овој систем. Најдоце за година дена би било изборот на инвеститорот кој што ќе го гради овој систем. Многу е важно дека по изградбата на овој систем сепак управувањето ќе остане во надлежност на општините. Значи, општините здружени преку регионално-комунално предпријатие ќе управуваат со оваа локација и со претоварните станици. Тоа ќе биде обврски понатаму на општините и секако собирањето на надоместокот и средствата кои ќе се влеваат во ова предпријатие ќе се користат нормално за да овој систем живе. Некои велат дека зборуваме за современа депонија. Тоа значи дека таа не би имала некои штетни последици врз животната средина. Некои сметаат дека еколози, стручни лица зборувам, сметаат дека граѓаните не се доволно информирани за каква депонија станува збор. Ајде ќе може малку околу тоа. Дали треба некоја поголема кампања за едукација на жителите дека не станува буниште, збор за буниште, некое како што е она пример во Струга или не знам на Буково, туку станува збор за еден современ концепт за одлагање на отпад. Апсолутно се согласувам, потребно е интензивно и континуирано информирање на граѓаните и да се расчистат термините што е ѓубриште, што е депонија. За жал, меѓу нашиот народ терминот депонија е усвоен за овие нестандардните, ние ги нарекуваме нестандардни депонии, бидејќи де факто таму се депонира отпад, меѓутоа тоа не е депонија. Депонија е една инсталација која што апсолутно ја штити животната средина, затоа што се гради со цел да може да се заштитат и првенствено се води сметка, да се заштитат подземните води, надземните води, да нема емисии во воздухот, се зема во предвид и растојанието од населените места, на самиот третман, внатре технологиите кои ќе се воведат за третман на отпадот пред депонирање, дозволуваат и укажуваат на тоа дека нема да има штетно влијание. Впрочем, и секаде во Европа, колку и да постојат модерни современи технологии за рециклирање или употреба на отпадот, не постои земја која што нема потреба од депонија. И како што се изградени тие депонии, истите стандарди, наставно директивата за депонии на Европската Унија е имплементирано во нашето национално законодавство, донесени се сите стандарди и сето она што ќе се гради, ќе биде токму во првенствено во насока на заштита на животната средина и здравјето на луѓето. И апсолутно
и апсолутно досегашното управување со отпадот и такако влијае на животната средина, на водните ресурси, на воздухот, на почвата и така натаму. Овие инсталации треба да разберат граѓаните дека можат да имаат само придобивка. И општината каде што ќе се гради може таму да има придобивки од социјален аспект и од еколошки аспект, а никако не треба да овој отпор што се јавува нормално, нормално е и локалното население да се јавува таков отпор и е оправдано, би требало да се надмине со интензивна соработка и комуникација на локално ниво, со кампањи на национално ниво, меѓутоа еве вака и со информативни емисии, со преку веб страните, преку користење на други некои алатки што ги имаме, еве социјалните мрежи. Мислам дека на тој начин граѓаните добро ќе бидат информирани. И секако, ние имаме подготвено некои материјали со фотографии како тоа би изгледало, затоа што голем дел од локалната самоуправа во изминатиот период кога сме работеле преку овие ИПА проекти, се информирани, биле на лице место, виделе како една во соседните земји како изгледа една таква депонија и целта ни е тие понатаму да го пренесат во своето населено место, во својата општина искуствата. Ние сме подготвени и со материјали да ги покажеме тие како ќе изгледаат. Дури имаме веќе и една депонија која што е изградена во Гевгелија согласно со сите прописи и стандарди и национални и европски. И таа ќе ни послужи едноставно како пример за да можеме да им покажеме на граѓаните дека навистина постојат, да им кажеме на граѓаните што всушност значи депонија, бидејќи ние досега и немаме депонија во државата. Сите овие локации кои што се користат за исфрлање на ѓубрето, значи тоа не е отстранување, тоа не е депонирање, туку едноставно исфрлање, а тоа не е депонија. Со донесувањето на просторниот план во земјава кој што предвидуваше изградба на 8 депонии, 17 години подоцна не е изградена ниту една. Прашањето е до кога граѓаните ќе чекаат таква современа депонија, зошто овој процес толку се одолговлекува? Па видете вака, првенствено е недостатокот на финансиски средства. Капацитетите на општините се слаби, комуналните предпријатија се слаби, свесни сте сите за состојбата со која што се соочуваат нашите и општинските сметки и сметките на комуналните предпријатија. Второ, и кога имавме еден проект во кој можевме да обезбедиме грант средства, идеше толку споро затоа што имавме страшен отпор и од локалната самоуправа и од населението и самите овие процеси траат долго, од причина што не можеме да ги спроведеме документите кои што ќе ги донесеме и задоцнуваме, едноставно обезбедените средства ни бегаат, токму заради овој отпор. Едноставно, тоа не е нешто ново, на секаде и во Европа го има тој ефект, го нарекуваат не во мојот двор. Значи, никој не сака објект за управување со отпад по неговата непосредна близина. Меѓутоа, пак ќе кажам, со добра кампања, со добро информирање на јавноста, со добри примери кога ќе се покажат дека може на вистина и ние тоа да го спроведеме, дека не е тоа нешто невозможно, верувам дека кога една ваква инсталација ќе ја воспоставиме во државата и кога нашите граѓани, па дури ќе можат да отидат и да ја видат, да се организираат некакви посети на тие инсталации, ќе се промени впечатокот и нема да имаме таков отпор. Отпорот е многу голем и многу тешко се спроведува, дури и кај оние политичките одлучувачи, да речеме, и во општините, меѓутоа и кај самите граѓани. Би сакала да ве прашам околу Струшката дива депонија. Депонијата е во самиот град и со години е еден горлив проблем на граѓаните од Струга. Во јануари поднесена е тужба од младите правници, од Сдруженијето на млади правници од Скопје, кои што направија студија која што покажала дека во изминативе години депонијата го загадува воздухот, водата, почвата и предизвикува штетни последици врз здравјето на луѓето. Тужбата е и против Министерството за животна средина, и против Обштината, и против комуналното предпријатие Струга. Добивте ли вие таква тужба, запознаени ли сте со овој случај? Имам информација дека е покрената тужба, меѓутоа конкретно не сум запознаена со целата постапка што е почната да се, или дали е почната воопшто да се води. Она што морам да го нагласам и да кажам е дека управувањето со комуналниот отпад е обврска на локалните самоуправи, на единиците на локалната самоуправа, на општините.
Тоа е и согласно законот за локална самоуправа и согласно законот за управување со отпад. Значи, министерството е орган кој што донесува регулатива, ги крои политиките на ниво на држава, помага се како на општините, како што кажав претходно, во обезбедување на средства, свесни дека не можат сами да обезбедат средства за воспоставување на еден систем. Меѓутоа, самото управување со отпадот не е надлежност на Министерството за животна средина и просторно планирање. Министерството е орган, регулаторен орган. Ние издаваме дозволи и доколку има издадено дозвола за таа депонија, тогаш може би и ќе имаме некаква, да речем, може би да учествуваме во тој спор. Меѓутоа, како што самите кажате, таа е дива, нелегална локација, нема издадено дозвола и верувам дека ова ќе се задржи на локално ниво. Одговорноста секогаш треба во делот на управувањето со отпадот, на формирањето на овие ѓубришта, во формирањето на овие нестандардни локации за отсрнување на отпадот, тоа си одговорност на локалната самоуправа. Да, но предмалку и сами кажате дека обштините се немојкни да ги решат тие проблеми. А стружени трпат, граѓаните го трпат тоа. Требаше отпадот да не се одлага веќе на таа дива депонија, туку да се носи во надрисла, да се транспортира и така натака, но ништо и од тоа. Запознаени ли сте и околу ова? Не можеше да се реализира, предпоставувам, за повторно од финансиски причини, затоа што да го транспортирате отпадот 200 км за депонирање е навистина скапо. Навистина е скапо. Тоа требаше повторно да биде натоварот на граѓаните и да се покачат сметките. Предпоставувам дека тие политички одлуки внатре во општината биле разгледани и затоа се одлучило на овој начин да се постави. Што после затворањето на овие нестандардни депонии, сметишта, ѓубришта кои што ги имаме низ земјава, од како ќе се изградат регионалните депонии и тие од кого ќе се затворат, што ќе биде со нив? Вака, процесот на формирање на регионалната депонија или на меѓурегионалната, значи здружени општините во двата региона, поставката на изградбата ќе иде паралелно, мора да оди паралелно со затварање на овие нестандардни депонии, токму е причина што не смеат да се користат и за да нема злоупотреба. Некому може повторно да му биде скапо да го однесе отпадот до претоварната станица која што е предвидена за неколку општини, да речеме, и од таа претоварна станица потоа со поголеми камиони, тоа и поекономично да се однесе до регионалната депонија. Затоа идејата е ние спроведуваме паралелно два проекти. Едниот проект што го спомнав и за кој што владата веќе ни даде задолженија да обезбедуваме, да бараме кредитни линии за да го финансираме овој систем. Ние паралелно како министерство сме во преговори и понатаму со и преку билатерални договори со одредени земји да обезбедиме средства за затварање на овие нестандардни депонии, затоа што и тоа е навистина една голема сума на пари за да може тие прописно да бидат затворени, да бидат прописно обележани и повторно задачата ќе остане на локалната самоуправа да се грижи овие локации да не се користат од страна на локалното население или од комуналните предпријатија за одстранување на отпад. Значи еден процес кој што ќе тече паралелно. Во секој случај државата се превзема за обврска да помогне и тука во обезбедување на средства. Ќе ги изработиме необходните документи, ќе аплицираме тендерските поставки, ќе се изберат компании кои што тоа ќе го прават, но на крајот на денот повторно, општините се тие кои што треба да се грижат за твојата непосредна околина, да не дозволат тие ѓубришта повторно да заживеат, повторно неќе да го отстрануваат, да се грижат дека ќе се почитуваат предвидените претоварни станици и регионалната депонија и дека целокупниот отпад што се создава во овие два региона ќе заврши на една локација. Таа локација ќе има и секундарна селекција, значи нема целиот отпад што ќе се собере да се депонира, туку ќе се одвојат некои корисни фракции кои што ќе можат да се рециклираат или пак ќе можат да се користат за добивање на енергија. Во прво време остатокот ќе се депонира, ќе се третира и ќе се депонира, меѓутоа анализите покажуваат дека кога овој систем ќе заживее, кога ние ќе можеме да го стабилно да работи известен број на години, ќе може да се унапредува. Тоа регионално комунално предпријатие јавно ќе може да го напредува тој систем во смисла на пример од органскиот отпад да го користи газот кој што се создава и да произведува дали топлина, дали
електрична енергија и така натаму. Така е развиен овој систем, така е предвиден овој систем за да може постепено да се развива, чекор по чекор. Но во прво време мораме да одиме со основната инфраструктура, да не воведуваме некои современи скапи технологии, бидејќи едноставно не можеме тоа да си го дозволиме. Исто така правевме анализа што би значило да доведеме приватен капитал, концесионер, да го дадеме управувањето со отпад на концесионер. Се покажа дека оваа опција е доста скапа и дека едноставно нашите граѓани, согласно нели просечниот бруто домашен производ, нема да може да си го дозволат. Сметките ќе бидат премногу високи за да може да ги покријат граѓаните. На доместокот за управување со комуналниот отпад не сме да биде поголем од 1,5% од просечните примања на општините во тој регион. Да, управувањето со отпадот, било тоа да е комунален, електронски, медицински, опасен и така натака, е едно од многу важните прашања во Европската Унија. Ние како земја која што има аспирации да биде дел од Европската Унија, каде сме на планот на усогласување на националната со европската перспектива? Во делот на усогласувањето, како што кажате, или хармонизирањето на националното законодавство со законодавството на Европската Унија, во областа на управување со отпад сме навистина на едно напредно ниво. Значи, во смисла на тоа дека закони постојат, кај нас проблемот е имплементирањето на овие закони. Инако ние редовно ги следиме и сите измени кои што се прават во европската регулатива и го усогласуваме нашето законодавство со таа регулатива. Во моментов во владина постапка се 6 нови закони, значи пакет од 6 нови закони, кои што едниот е рамковен закон за управување со отпад, имаме еден закон посебен кој што ја регулира проширената одговорност на производителите. Тоа е оној закон кој што кажуваме како што беше со законот за пакување, управување со пакување и отпад од пакување, законот за електрична електронска опрема и отпадна електрична електронска опрема и законот за управување со батерија акумулатори и отпадни батерија акумулатори. Овие бидејќи во самите директиви кои што ја регулираат оваа област имаше измени, значи многу построги критериуми, односно се повеќе се зголемува процентот на постигнување на поголеми количини на собрано од овој отпад, понатаму поголеми количини се бара да биде рециклиран овој отпад или преработен на некој друг начин, ние мораме да го следиме тоа законодавство и да го имплементираме во нашето. Носиме еден нов закон кој што ќе ги едноставно регулира обврските на сите производители кои што пуштаат одредени производи на пазарот во Република Северна Македонија и проширената одговорност значи дека производителот не завршува неговата обврска со пуштањето на овој производ на пазарот само од аспект на нели здравјето на или безбедно употребување на тој производ, независно дали е храна или е некој уред или е облека и така натаму, туку имаат обврска да водат сметка за на кој начин ќе се справуваат овие системи кога нивниот предмет ќе стане отпад. И затоа овој закон се го нарековме закон за проширена одговорност на производителите и тука ќе бидат опфатени повеќе текови на отпад, освен овие пакувањето електричното и батериите кои досега беа регулирани на овој начин, воведуваме ваква проширена одговорност и за отпадните масла, отпадните гуми, искористените возила и текстилниот отпад. Прашањето беше докаде сме ние во однос на Европската Унија и нивното законодавство, сето ова е во корелација со стандардите на Европската Унија. Така, за жал депони имаме на секој кјош. Зборувам за диви, мини депони, огромни купишта, ѓубре, во национални паркови, во Охридското језеро, по патиштата, по планините и така натака. Што мислите, Карамфилова? Многу е ниска еколошката свест на граѓаните. Како тоа да се подобри? Потребни ли се повисоки казни, поголеми контроли? Што да се превземе на ова поле? Ќе се сложам со вас. Навистина е на ниско ниво свеста за зачувување воопшто на животната средина, не само во однос на неконтролирањето фрлање на ѓубре на сите страни, туку и воопшто нашата свест како граѓани да сочуваме нашата природа и животната средина.
Меѓутоа тоа не е нешто што не се учи, потребни се систематски кампањи, некоја системско решение да можеме да допреме до секој граѓанин и секој граѓанин да разбере важноста од собственото однесување, затоа што секоја промена почнува и од поединецот. Доколку ние, секој од нас како поединец не е свесен дека треба да го промени својот начин на однесување према својата животна средина, према својата околина, не можете да очекувате дека ќе има, дека можеме да промениме нешто. Но од друга страна, многу често овие, ќе се навратам на овие диви депони или ѓубришта, многу често не се случува да се јавуваат такви ѓубришта затоа што постојат граѓани кои што не ја добиваат услугата од комуналното предпријатие кое што оперира на територијата на општината. Многу често рурални општини или високо плани населени места на некои недостапни предели, голем дел од нив може да бидат и викенд населби, не ја добиваат соодветната услуга и оттука се создаваат овие ѓубришта. Јас верувам дека доколку граѓаните имаат каде да го одложат отпадот, ниту еден од нив не би си го оставил во својот двор или на улицата во тие викенд населби или во овие населени места, во руралните средини. Сепак мислам дека ова, дека дел точно, дека имаме ниска свест, затоа покажуваат впрочем и сликите по излетничките места. Ќе видите дека после како изгледа сликата после на едно излетничко место, откако граѓаните завршиле со излетот и заминале дома, многу често ќе видите дека е отпадот оставен. Значи, тука факт е дека се станува збор за ниска свест на тие граѓани. Но од друга страна, пак ќе кажам, оние депонии како ѓубришта што се создаваат, се случуваат исто така и заради недобивање на соодветна услуга од страна на општината. Така, а што мислите во однос на казните? Треба ли да има повисоки казни? Бидејќи закон за казни, за, мислам, има за одлагање на несоодветно одлагање на отпад, фрлање поглици, така натака, го има, но многу малку има казните. Се работат ли комуналните инспектори, работат онака како што треба? Дали ја работат комуналните инспектори, работат како што треба, јас не би можела да кажам, бидејќи немам увид, немаме надзор над овој дел. Меѓутоа, она што сакам да нагласам во однос на казните е дека тие се многу повисоки од колку што беа во претходните закони и дури кога се согласувавме со законот да прекршат за постапка во нашиот закон, нашите предвидени казни, предвидените казни за прекршоците се многу повисоки. Значи, во делот на заштитата на животната средина се прифати оној притисок што го направи јавноста и невладините организации и така натаму, и тоа е добро. И ние метнавме многу поголеми казни во новите закони. Така. Карамфилова, ви благодарам многу на издвоеното време и учеството во нашата емисија Прашалник. Ви благодарам на поканата. Се најубаво. Почитувани гледачи, вам ви благодариме на вниманието. Останете во добро здравје, се гледаме во следната емисија Прашалник.